Српската премиерка Ана Брнабиќ претходно изјави дека Србија сака да им помогне на околните земји во однос на вакцинацијата против коронавирусот, потсетувајќи дека претседателот Александар Вучиќ и премиерот на нашата земја Зоран Заев се договориле Србија да ѝ помогне на Северна Македонија со 8000 дози. Србија помага и во регистрирањето на вакцините во Северна Македонија и на таа соседна земја ѝ е понудено лекарите од црвената зона да дојдат во Србија и да се вакцинираат тука, кажа Брнабиќ. На оваа понуда министерот за здравство Венко Филипче денеска се заблагодари, но потенцираше дека здравствените работници нема да одат во Србија да се вакцинираат, туку ќе ги почекаат вакцините да дојдат во нашата земја. Сметам дека ние тука сосем добро може да го спроведеме процесот на имунизација. И благодарам на поканата и официјално да се заблагодарам, меѓутоа ние ќе останеме тука да ги вакцинираме сите наши граѓани по приоритет, така како што се дефинирани групите. Вчера имавме разговор со претставништвото на Pfizer во Белград, кој што практично е посредник со нивната адвокатска канцеларија во Њу Йорк, на хедквотерсот, и таму се работи на двата договори. Прво, нашиот драфт договор за нашите 800.000 дози и второ, дозволата да српските власти ги дадат фајловите кои што треба за да ние ги увеземе тие вакцини од нивната земја. Инаку, министерот за здравство Венко Филипче денеска изјави дека во Македонија нема мутација на коронавирусот како што има во Велика Британија, но дека тоа не значи оти треба да се олабавиме. Здравствените власти препорачуваат почитување на мерките за заштита од коронавирусот.